Во основното училиште Санде Штериовски од Кичево денес се одржа регионалниот натпревар Детски семафор. Во организација на Општинскиот совет за безбедност при сообраќај на патиштата од општина Кичево, на регионалниот натпревар учество зедоа шест ученици од три основни училишта од Кичево, како и шест ученици од основните училишта од Охрид. Денес тука се наоѓаме во основното училиште Санде Штеревски во Кичево, каде се одржуваат регионалните натпревари Детски семафор 2016 година. На овие регионални натпревари учествуваат најдобрите шест такмичари од секој град во овој регион. Денес ќе присуствуваат такмичари од Охрид и Кичево. Во овој регион спаѓаат и градовите Струга и Дебар, меѓутоа поради нивни проблеми во организацијата не се присутни. Денешново такмичење се состои од два дела, писмен дел, односно тестирање на тестови кои што се припремени, каде што тестовите опфаќаат познавање од областа на сообраќајот, комуникацијата, вертикалната и хоризонталната сигнализација, и вториот дел такмичењето е такмичење возење бицикла на полигон. Денешниот регионален натпревар е како резултат на претходно одржаните општински натпревари, а во Кичево истиот беше одржан пред три недели во организација на Општинскиот совет за безбедност при сообраќај на патиштата од Кичево, на кој учествуваа ученици од шест основни училишта од Кичево. Би сакал да кажам дека ние како Општински совет при безбедност на патиштата на сообраќајот, кој што функционира во рамките на општина Кичево, постоиме како нов совет три години, имаме доста активности, како една од тие активности е денешнава, и сето тоа благодарение на целосната поддршка која што имаме и од општина Кичево и од градоначалникот Фатмир Деари. По денешното натпреварување, шесте најдобри натпреварувачи ќе земат учество на републичкиот натпревар Детски семафор, кој ќе се одржи наредната сабота во Скопје.